Првите 4 години од животот ги поминува во струмичкото село Муртино. Се гради во економист и станува прв човек на Струмица во 3 мандати. Кој е мотивот за бизнисмен да почне да се занимава со политика? Живот исполнет со успеси, обвинувања за криминал и разоткривање криминал. Денес е на чекорот премиерското столче, што го плати и со крв. Дали може би владењето на една фамилија ќе се замени со владење на друга фамилија? Никогаш повеќе да не се повтори. Никогаш повеќе нема да се повтори тоа што и се случуваше на Македонија. Знаеме ли кој е Зоран Заев? Пластениците, распослани низ нивјето во Муртино, се основна екзистенција на овдешните жители. А обстанокот е главна тема на муабети пред кооперацијата во селото, од каде потекнува мандатарот за новата влада, Зоран Заев. Политичките случувања им се добро познати на сите, но како понепишано правило, кога камерата ќе се вклучи, муабетот стивнува. Некој од вас, дали очекувате промени од него? Што ќе му порачате? Од оние кои се охрабрија да зборуваат, слушнавме различни коментари за очекувањата од Зоран Заев. Што очекувате него? Ово најдобро да биде. Очекуваме тоа од него. И ќе загрузиме. Очекувате да тргнат работите на подобро или на полош? На полош. Зошто? Не знам. Вие, господине? Обидот за муавет го слушаше и роднина на Зоран Заев, кој е убеден дека неговиот внук од братучет ќе ја изведе земјата на подобар пат. Тој не придружуваше до куќата на Заеви, каде Зоран ги поминал првите 4 години од животот. Мајко му е од Муртино, татко му е од Муртино. Тука живеа, тука пораснаа. Јас, мои се братучети. Комшии тука живееме заедно. Како градоначалник доаѓаше да го посети селото? Идеше, да. Идеше, често пат идеше. Редко. Сега редко може да се види тука. Много добро дете, мислам, дете мирно, не парлаво, не го... Так, јас така го знам, а и не само јас, сите го знаат како тоа. Јас не сум слушал некој да каже дека да беше лош, направи това лошо, слушам, само добри работи за него. Се тоаш ли дека Зоран Заев ќе стане политичар? Јас бев убеден во тоа. Зошто? Некој како се понашаше, како настапуваше, верувах во него. Отоа тврдеше дека ќе е премиер, јас му верувах дека ќе е премиер. Од кога се појави таа жалба кај него? Може да кажем од кога стана председател на партија. Зоран Заев е роден 1974 година. Основно и средно образование завршил во Струмица. Неговата класна раководителка од средношколските денови, Билјана Витанова, го опишува како одличен математичар. Во него гледам дека има некој капацитет, има потенцијал за математика. И тука му обраќав посебно внимание, ретко по некој така може писмена работа помала или поголема да биде соодветната, меѓутоа на крајот од учебната година секогаш успехот го завршуваше со одличен успех. Примерен ученик, ретко изостаноци, еве во некој дневник гледам ние да ни изостанок нема од нито оправдан, нито неоправдан. Посебно амбициозен, трудолюбив, скромен, борец за правда, во класот кој станеше некоја така гужва, секогаш он го делеше, мислам, така да кажам, најдебелиот крај, што тоа што сакше да го расчисти односот, да каже кој е прив, кој е прав и да поминат без казни и едните и другите. Такви примери сме имале во секоја генерација, меѓутоа Зоки Заев се удвојуваше по оваа карактеристика негова. Заев дипломирал на Економскиот факултет во Скопје во 1997 година. Љубовта од средношколските денови, Зорица, станува негова сопруга со која има две деца, Душко и Александра. Професионалната кариера ја гради во повеќе струмички предпријатија и семејни бизнеси, а во политиката посериозно влегува во 2003 година, како пратеник во Собранието на Република Македонија од редовите на СДСМ.
во 2005-та прв пат победува на изборите за градоначалник во Струмица, а во 2013-та стигнува до третиот градоначалнички мандат. Во Струмица ретко кој го критикува неговото раководење со општината. Има доста добри резултати покажени во неговата работа, посебно за градот, за средеността на паркот, сега тук сме нели во паркот. И така беше. На кој мајка, на кој матија? Супер, најдобар. Градоначалник, уствари најдобар во општината Струмица до сега го има. Со изборот на Заев за пратеник на последните избори, функцијата градоначалник на Струмица привремено ја презеде неговиот сопартиец Костадин Костадинов. Општина Струмица генерално нема никаков проблем. Нито во финансиски дел, нито во поглед на вработување, нито во делот на кадровски решенија кои што се однесуваат на општината. Костадинов ни открива дека Заев ја донирал собствената плата. Тој ја примаше платата како личен доход, затоа што мора да ја прима, но буквално целата плата ја даваше на граѓаните кои што имаат потреба од било каква финансиска помош за било која цел. Сепак, политичката кариера на Заев не течеше без дамки. Политичките опоненти не пропуштаат шанса да се повикаат на неговите изјави за виткање на кичмата и за јадење живи луѓе. Во јули 2008-та Заев заедно со петмина соработници уапсен поради сомнеж за злоупотреба на службената положба при изградба на трговскиот центар Глобал во Струмица. Тогашниот председател Бранко Црвенковски го помилува и Заев е пуштен на слобода. Поречи си 3 години Врховниот суд донесува пресуда со која е утврдено дека изградбата на трговскиот центар била чиста. Во 2013-та Заев застанува на чело на СДСМ, откако Црвенковски се повлекува поради лошиот изборен резултат на локалните избори. Не ги признава резултатите од парламентарните и председателските избори во 2014-та, со што почнува политичката етапа која трае до денес. Во 2015-та го објавува најголемиот скандал во историјата на независна Македонија. Во Македонија, само во период од неколку години, се прислушувани над 20.000 граѓани. За оваа операција стојат Никола Груевски и неколку луѓе околу него. На низа пресконференции со објавување прислушувани разговори, Заев обелоденува сомнежи за сериозни злоупотреби од Груевски и неговите соработници. Додека се подготвува да ги објави бомбите, против него се отвара постапката Пуч, во која тој и уште петмина се товарат за насилство кон државните органи и уставниот поредок. Од сите осомничени, само Заев не е приведен. Подоцна специјалното јавно обвинителство го повлекува обвинението за Пуч. Со образложение дека обвинителниот акт е во спротивност со доказите што тие ги поседуваат, дека прислушувањето е наредено и реализирано во УБК, а не од странски служби. На вонредните парламентарни избори во декември 2016-та, Заев со СДСМ освојува 49 пратенички места. Иако има 2 мандата помалку од ВМРО-ДПМН, Заев има поголем коалициски капацитет и шанси за формирање нова влада. Тоа подоцна и се потврди. Тој е вториот струмичанец по Борис Трајковски што ќе дојде на висока државна функција. Ова е споменикот на Борис Трајковски во градскиот парк во Струмица. Трајковски, кој загина трагично во 2004-та, ја водеше државата во тежок период и понесе голем товар за мировниот процес во 2001-та година. И Заев доаѓа за премиер во време на поделено општество по многу основи, со големи очекувања на граѓаните кои бараат резултати во краток рок. Трагите од крвавиот четврток се уште се на неговото лице, а го побаравме да го прашаме. Кој е мотивот за еден бизнисмен да го изоди овој политички пат и дали вредеше? Муабетот и дома беше дека вака не може понатаму без разлика колку се успешни фирмите, колку тоа добро работат, колку се меѓународно признати во делот на своите производи,
Нема среќа во едно семејство, исто така и кога се околу нас е несреќно. Но неспокојот што го наметна животот, од времето во кое што живееме, веројатно беше причината да се впуштам во предизвикот за да се вратиме државата повторно во нормала. Дали може би владењето на една фамилија ќе се замени со владење на друга фамилија? Јас имам семејство со кое што се гордеам. Многу често и тоа беше цел на напад, на атак од моите политички опоненти. Тие ми помагаат многу во мојата политичка кариера, но никој од нив нема политички аспирации за било која функција. Нивните аспирации се навистина семејните фирми да растат, да имат уште повеќе вработени, да може да дадат уште поголема плата и нормално да се заработуваат профит кој што ќе ја зголеми таа проширена репродукција која што е нормална за секоја една приватна фирма. Така да сигурно нема да биде една фамилија замената со друга, од прости причини што ние ветивме одговорна власт. Дали ќе бидете достапни за судот во следниот период како премиер, бидејќи досега се случуваше на ручишта за случајот подкуп да бидете одсутен? Е, вака, јас сум бил само одсутен тогаш кога необходно наслушно сум морал да бидам одсутен. Бев постојано на рочиштата и по предметот подкуп, и по предметот пуч кој што се водеше, порано кој што веќе е затворен. Главен принцип на формирањето на нова влада е партиите кои што ќе учествуваат во новата влада да бидат пример дека законот важи еднакво за сите. Тоа е минимум шанса која што мораме да ја дадеме на враќањето на правната држава и правото во Република Македонија. Тоа значи дека политичарите од власта треба да одговарат еднакво како сите, доколку се огрешиле пред законот, па според мене и малку повеќе. Што очекуваат неговите струмичани од Заев како премиер? Ништо. Денес живо така, утре вака. Значи не. Ништо не очекувам од него. Перфектен човек. Од друга страна, мислам дека е добар бизнисмен, порано беше економиста. Јас очекувам дека Струмица, овај Македонија може само добро да добие Николаш. Ништо не очекувам. Зошто? Так. Се надевам ке биде по-добро за цела Република Македонија, за сите жители. Така, Господ, нека не помош на сите. И на нас кои сме тука, и на тие што треба да го одат на разот.